Гер доаѓа на Final Four како актуелен шампион, има ли сили да ја одбрани титулата? Што ја одбрани? А, да одбраните. Па, аре, се надевам дека ќе одбранаме. Мислам, оваа сезона беше, не игравме многу добро цела сезона, ама имавме многу борење. Мислам дека ова ни даде доста конфиденс за ова викенд. Да, тоа е доста тешко за нас. Не можеме да стигнеме тука со најдобро перформанси што сакаме, што секоја година работиме. Мислам дека Геор на овие последни години секогаш стигна тука и стигна на максимум ниво од ракомет. Ова година не е тоа, ама мислам дека сме на максимум ниво од борење. Мислам дека сме, сега играме една за друга, играме како екипа и затоа пак сме конфидент за ова титула. Ние да бидеме во финале, па мислам дека и Вардар ќе може да помини Ростов, да. Да, не игравме, како да кажам, најтоп, зашто мислам дека секој пат имаше два или три играчи надвор. Значи, тоа е малце тешко да се најде ритм, ама многу добро беше, зашто ние секогаш најдеме инспирација и играме уште подобро, на пример, одбрана. И затоа доаѓаме со толку многу конфиденс, зашто толку проблеми имавме и пак можевме да победиме, дека верувам дека и ова викенд ќе можеме. Мислам дека на ова викенд нема фаворит. Мислам дека све може да се случува, сите четири екипа може да биде шампиони. Ќе зависи да биде на добар ден, на тој ден да има добар ден.